Добар ден, и од мене стартува 01 плюс на телевизија Телм. Денеска ќе го представиме првиот македонски готвач за бебиња и деца, бебе готвач. Со мене во студиото се неговите авторки, две амбициозни и успешни жени, Ирина Наков и Елена Петковска. Добре ни дојдовте. Добро те најдов. Благодарам. Пред два дена имавте промоција. Так. На готвачот работевте повеќе од две години, речиси 2,5 години. Тука има една мощна интересна приказна која што јас би ја започала од самиот старт, од тоа зошто одлучивте на вашите деца да не им давате готови кашички, туку да подготувате домашна храна. Па првата причина е за тоа што знаеме точно што ставаме во оброкот. Сами ги одбираме и ги купуваме намирниците, знаеме дали се свежи или не, колку време стоеле во фрижидерот. Количината на малку подоцна кога се ставаат сол, масло, ако е благо, мед и други засладувачи. Тоа беше една од главните причини што се одлучивме за здрава и домашна подготвена храна. Так, имавте ли доволно информации кога што треба да се воведе, како изгледаше целиот процес на истражување? Па немавме доволно информации. Кај што напоменавме неколку пати, јас и Елена одлучивме да доиме ексклузивно до 6 месеци. Тоа се нашата одлука и се подудараше со советите на специјалистите кои што инсистираа да почнеме многу порано, значи по оние постари препораки. Тоа што го истражувавме на интернет беше многу збунувачко, имаше многу информации, значи многу малци информации од нашето поднебје, што значи треба нашите деца да и кога да им се воведува, повеќе беа нели странски информации. Затоа имавме многу потешкоти, значи јас се уште го чувам на тефтерче што сум истражувала лично првично за мене и за моето дете, што кога се воведува, значи си пишував со пенкалца, си правев некои мои табели, значи од други мајки совети што собирав од интернет. И затоа одлучивме сами на себе првично да си помогнеме, да ја основаме групата, за да можеме полесно да собираме информации и да споделуваме. И потоа нели се движеше приказната како што се движеше и тука сме. Ја формиравте групата Здрава храна, Здрави деца, тоа е група на Facebook, која што број на 20.000 членови, има повеќе од 100 објави дневно, милион коментари. Очекувавте голем интерес? Не. Значи, кога почнавме многу наивно, имаше и многу други групи слични како нашата. Ние не се најдовме во ниједно од нив, затоа ја направивме нашата, одредивме одредени правила, значи, како сметаме дека треба да се однесуваме и ние и членовите, што треба да се споделува, што не во групата. И очигледно нашата одлука била добра, што толку многу членови имаат доверба во нас и напратат, значи, веќе 2,5 години со прво и со второ и со трето дете. Така, доста сте ригорозни. Се знае што сме, што не сме да се објави. Ајде сега, што не сме да се објави или што сме? Значи, смеа да се објавуваат сите здрави оброци. Дури ние знаеме некогаш да објавиме оброк со забранета на мирница, затоа што во моментот ете сме немале нешто за да подготвиме, но напоменуваме дека тоа не е најздравата варијанта на оброкот и дека може да се смени. Далеку од тоа дека ќе сега на сите сакаме да им го наметнеме нашиот став, значи сме кажале многу пати дека не ги чуваме ние децата во стаклено дзвоно, меѓутоа во групата сите бараат инспирација на здрави оброци. Так. Она што не сме да се воведе, односно по нашите стандарди е нели забрането, не го дозволуваме бидејќи е најлесна варијанта, како не знам, готови бисквити, плазма, купечки, кашички, инстант верзии на оно што можеме да го подготвиме дома, не дозволуваме и често знаеме да не ги одобриме тие постои. Но мајките веќе се научени и дури во последно време мислам дека немаме ни постирано таков тип на, дури ни во коментари. Така, често пати бараат рецепт за домашни бисквити. Да. Мене ми изненади фактот дека мајките денес и покрај огромниот број обврски кариерата се доволно амбициозни да влезат во кујна и за во име на здравјето на своето дете, дури да направат готови бисквити. Така. Комплетно ги фотографираат оброците, што ги подготвуваат, ги споделуваат фотографиите таму. Е, сега да го споменам и вашиот блог, Бебе готвач. Здрава храна, здрави деца. Така. Да, е, сега, објаснете сега што се таму има и што е разликата помеѓу групата на Facebook и
блогот? Значи, во групата ние од старт направивме многу документи, значи што ги истражувавме, ги преведувавме, многу статии, значи за намирници, што како се внесува, совети. Тие документи беа достапни само за нашите членови. Сакавме нешто повеќе затоа што и други луѓе ги бараа. Сакавме да направиме првично вебсайт, тоа беше малку покомплицирано и се одлучивме за блог, во кој што сите информации, значи документи што беа на самата група, во самата група ги префрливме во на блогот и таму продолживме, значи со малце посериозни теми. Значи вклучивме и специјалисти. Поздравам Александар Митов и Надица Илиевска, значи кои што од време на време, значи постираме нивни содржини, нивни статии, значи за да го подигнеме малце блогот на едно повисоко ниво и да се знае дека не е само нешто што ние го мислиме или сметаме дека е здраво, туку и да биде тоа подкрепено со експерти. Затоа можеме да кажеме дека пред промоцијата на книгата заокруживме бројката и на блогот со пола милион читања. Пола милион читања да. За една година, тоа е огромен успех. Од тука предпоставувам дека произлази потребата да се направи една апликација, Бебе готвач, Android на апликација на која што има голем број рецепти. Како го концепиравте сето тоа во однос на апликацијата? Да, во апликацијата првично, значи Бебе готвач почна со една PowerPoint презентација која изработи Ирина. Кога ги прикачувавме документите, не сакавме тоа да биде онака стерилно само текст, туку се потрудивме да биде малце шарено, нели? Ние мајките сакаме џиџани работи, да има фотографија, да е тоа визуелно. И малце по малце стигнавме до апликацијата Бебе готвач. Братот на Ирина ни е дизајнерот. Он ја даде првичната идеја и поттикот, дека доста сега на PowerPoint си го трошиш времето, дај да направиме нешто повеќе. Во апликацијата имаме околу 130 рецепти, кои ги има и во книгата. Желбата ни беше многу мајки се со мобилните во рака. Ретко која од нас има време да седне пред компјутер. Телефоните се мали, значи може буквално во едната рака да го држите, да го прочитате рецептот, а со другата да го сготвите оброкот. Затоа и многу добро беше пречекана од првенствено од мајките, да стално ме караат ги дискриминираме родителите, меѓутоа мајките се тие најчесто што подготвуваат и ја буквално ја обожаваат. Так, ми се чини дека секоја втора жена, секоја втора мајка ја има инсталирана оваа апликација и нормално беше следниот чекор да се издаде печатено издание на готвачот, ова е тој Бебе готвач, кој што е повеќе од обичен готвач, бидејќи покрај 350 рецепти кои што ги содржи, исто така има и бројни совети. На самиот почеток давате совети поврзани со доењето, значи имате еден едукативен дел, бидејќи мајчиното млеко е на добрата храна за најмалите во првите 6 месеци. Се соочивте ли со препреки на самиот почеток во однос на доењето? Зошто сметавте дека треба да има ваков дел во еден Бебе готвач? Дефинитивно, некако со Елена ни се поклопуваат работите. Децата ни се 2 месеци разлика. Теодора се роди прва, Леон потоа. Елена имаше многу потешкоти со доењето. Јас исто, значи, додека добиеме млеко, додека научат децата како да дојат, тоа може би траеше едно месец дена, меѓутоа одлучивме двете да не се откажуваме од тоа. Наш голема помош ни беше групата на Facebook Соба за доење, што ја водеше доктор Јулија од Канада, специјалист по лактација. Значи, таму не поттикна и ние да можеме да помогнеме и со групата таква, да направиме таква една подпора за родителите. Меѓутоа, кога го правевме готвачот, значи рецептите беа готови, значи завршивме со рецепти, завршивме со совети, меѓутоа ни фалеше нешто. Значи, моравме да доставиме еден дел и за доењето, затоа што тоа е она прва храна на бебето. Од првото отварање на неговите очиња, значи тоа е нешто што прво треба да го добија. Многу родители, многу мајки се соочуваат со потешкоти при доењето и многу е агресивна кампањата на адаптираното млеко во однос на мајчиното како полесна алтернатива.
за мајчино млеко, меѓутоа не се согласуваме со тоа. Треба да се поттикне секоја мајка и секоја нова дулка да даде се од себе за да му пружи на своето дете мајчино млеко. И сметавме дека и овој дел во бебе готвачот ќе биде од помош, и значи и пред да почне да дои, меѓутоа и додека дои, па ете да стигне до 6 месечна возраст кога треба да се воведе до храна. Вашата заложба, значи првите 6 месеци ексклузивно доење, да. Поради тоа до храната започнува од тогаш, рецептите се од 6 месец нагоре, има 350 рецепти. Како ги концепиравте? Рецептите се поделени по месеци. Пред секој месец имаме едни кратки статии кои го објаснуваат напредокот на бебето и развојот. Тоа се наши видувања, користени се стручни извори. И на крајот од секоја статија моравме да напоменеме дека иако тие препораки се универзални, секој бебе индивидуа. Така. Значи исто така е многу многу важно да сватиме дека иако бебињата имаат во на генерална подсвест однесување, сепак секој бебе се развива различно. По месеци ни се поделени рецептите, така. Почнувајќи нели од 6 до 12 месеци. На почетокот се направени оние први каши, рецепти за прва каша од јаволче, прва каша од круша. Дури во подоцнишните месеци се малку посложени рецептите, каде така. Што веќе може да се комбинираат намирниците. Веќе од 12-тиот месец рецептите со мало прилагодување може да се подготвуваат за целото семејство. Значи не ова е бебе готвач, бидејќи предпознатливо беше името, затоа се одлучивме да иде истиот наслов и на книгата. Меѓутоа рецептите може буквално да ги користи целото семејство. Барем ние така ги подготвуваме дома за сите. Ги имате подготвено сите? Сите не. Сите нема, имаме, дури сме позаборавиле некои. Така. Да, од каде се користевте извори за? Значи рецептите се наши. Тоа беше, како што кажавме на промоцијата, отворивме архива на наши рецепти овие 2,5 години што сме ги постирале со Елена во групата. Дел се, значи, од самата апликација. Гледавме да не се повторуваат, пошто апликацијата си има друг концепт, ова е веќе друг концепт на готвач. Многу заеднички рецепти, но што беа и од искуство, рецепти што ни дајале сами така да ги направиме, да ги изготвиме. Советите, значи, се вадени од сите оние извори, значи, од прирачник од Институтот за јавно здравје на Република Македонија, СЗО, значи, Светска здравствена организација, препораки. Совети наши лични, значи, или нутритивни вредности на одредена намирница во тој рецепт, значи, посебно кога се воведува нова, колку калории има и слично, значи, таков тип на совети се вклучени во секој рецепт. Така. Тука има рецепти со традиционални македонски производи и нагласувате сезонски. Ајде да го објасниме зошто е тоа важно. Па важно е да го користиме оно што во моментот се нуди на пазарот. Ако го ептен, ако го нема, тогаш нели добро е да користиме и замрзната храна, поготово ако сами си ги направиме за лихите. Еве сега баш пред некој ден објавивме во група, а ние кога почнувавме со дохрана, немаше кој да не потсети на пример дека можеме сега да си ги замрзнеме јагодите и таман кога ќе дојдат да се воведат да си имаме домашна залиха. Убаво е да се користи и дома кога се готви оно што е на пазар. Да не се користат, што поредко да се користат сушени овошја, поготово не конзервирана храна. И убаво е бебето да го осети вистинскиот вкус. Значи, оно што сезонски, например, сега на јагодите пред месец дена и овие јагоди сега што ќе скочат, нема исти вкус. Нема исти вкус. Убаво е бебето да го осети вистинскиот вкус на сезонското овошје. А нашите пазари, поготово сега на пролет, изобилуваат со прекрасни овошја и зеленчуци. Што вашите деца најмногу сакаат да јадат од сето ова што им го подготвувате? Значи, секогаш подготвуваме различно јадење. Во моментов на мојот син, омилено му е да јаде месо, значи и риба, обожава. Мислам дека е во состојба секој втор ден да јаде риба, во било која варијанта. Секогаш ми праѓаат овесни снегулки со овоше или некој овошен јогурт. Значи, овоше секако може да внесе на таков начин. Малце потежок на свежо овоше, обожава јаболче и банана, тоа секој ден конзумира. Меѓутоа, преку такви овошни јогурти, снегулки, секогаш
проаѓаат и други работи. Мора да смислуваме да. Финти на сепак се мали. Да. Ние сега имате мало бебе. Да. Имате керкичка која што има 3 години, 3 години и бебе 2 месеци. 2 месеца. Искрено едва чекам сега да почнам со дохрана. Септември се ближи, сега ќе биде полесно. Да. Со рецептите. Да, на вистина ќе биде полесно. Инаку стварно мора да сме како мајки иновативни и буквално да смислуваме финти од ракав, затоа што децата поготово до 2 години кај не разбираат, па и се страшно тврдоглави. Не знаеш дали е добро што покажува карактер толку рано. Поготово Кирка ми, например, имаше периоди кога ништо не можеше да се подметне, затоа што дамата не сакаше да јаде блендирана храна од мала. На мајките што даваат блендирана, например, полесно им е да го нахранат детето со витамини. Да, побрзо децилиот не, процес. Дама и да добиат нешто што обично вака не го сакаат. Ама сега, еве, вчера се пофалив, изеде 2 чинии макарони со брокули. Само викам, дај му ше малце броколче. Со броколи. Викам, значи, кога бараш брокула, мене тоа ми е музика за уши. Најголем успех. Омилена песна која ќе ми рече, мамо, сакам уште. Така. 3076677 е телефонскиот број на телевизија Тилма. Еден од гледачите ќе наградиме со бебе готвач. Слободно може да се јави. Најбрзиот и на подарок ќе го добие овој готвач, ќе го вклучиме во програма. Јас сега би сакала да ве прашам во однос на табелите за дохрана, односно за воведување на намирници, кога мајките преминуваат нели од млечна кон немлечна, односно бебињата преминуваат од млечна кон немлечна исхрана, родителите минуваат ни сето тоа, барајќи информации. Мислам чини дека тоа се најчестите прашања поврзани во групите за родителство, да. Кога што да се внесе. Какви табели вие сега тука користите? Бидејќи тука се објавени, еве има таблица да. На воведување дохрана за 6 плюс месеци. Да. Ставени се таблици значи, од 6 до 12 месеци, кои намерници како и кога да се воведуваат. Значи, тоа се таблици направени според наши многу истражувања. Така. Оваа таблица беше објавена и во групата, е објавена во групата, значи во албумот со фотографии, во документите. Ја има на апликацијата, ја има и сега и во бебе готвача, таа едната иста. Значи со намирници прилагодена на нашето подневје. Значи по истражувања, како што кажав, мој на Елена и на Весна, значи во групата е направена таа таблица. Има многу, значи вакви таблици се наоѓаат на интернет, меѓутоа секоја земја има свој различен начин на воведување на намирници според тоа кои се автохтони во таа држава. Ќе кажат, абе, ние во Норвешка воведуваме риба на 6 месеци, а ние воведуваме на 10-12, затоа што ние сме континентална земја и рибата не е својствена, особено морската, затоа так. И после 12 месеци се воведува кај нас. Значи тоа се работи што треба да се внимаваат и според тоа и се воведени тие таблици. Значи кај таблиците имаме напоменато дека ова е еден водич, еден помошник на родителите, а меѓутоа секогаш треба да се координираат и да добијат совети од својот педијатар или специјалист и да се одлучат, значи, не најдат една средина по која таблица и по кои совети ќе одат. Так. Значи, се е прилагодливо и одлуките на крај остануваат на родителите. Да го вклучиме гледачот кој што е на линија. Добар ден, повелете кој се јавува. Добар ден. Добар ден, Марија, поздрав до тебе и благодарам. Поздрав до Бртинки. Кој ни се јавува? Лилјана се јавува, господи Лилјана. Така, Лилјана, вие сте мајка? Не, баба. Не? А, вие сте баба. Многу често и бабите подготвуваат храна за своите внуци. Дали вие имате внучиња? Имам, да. Так, значи ова ќе ви биде мошне корисно. Што најчесто подготвуваат, еве би можела да ве прашам? Дали храната ја адаптирате специјално за нив или веќе вашите внуци се поголеми и се наопшта исхрана? И наопшта повеќе. Така, така. Се надевам, верувам дека го готвите здраво, така што навистина има тука корисни информации и рецепти кои што може да се прилагодат, односно да се адаптираат за целото семејство. Оставете ги вашите податоци во режија, поминете во телевизија Тилма, вие сте добитник на овој бебе готвач. Ви благодарам. И сега би сакала да ми објасните и нешто повеќе во однос на фотографиите кои што се во овој бебе готвач, што се автентични, значи ги направивте специјално за потребите на ова издание. Кога ги направивте, како ги направивте, каде готвевте? Готвевме кај мене, штета ќе беше на толку труд, 350 рецепти смислени и сготвени од нас, да немаме автентични фотографии.
А интересно беше што јас бев више длабоко навлезена во 9-тиот месец. Мислам дека после една недела родив. Да, то говори за вашата амбициозност. Да. Добро, јас малце повеќе одмарав и пробував. Бев задолжена околу декорациите, веќе не можев да стојам. Буквално ги снимивме во два дена. Значи, првиот ден се случи да сготвиме 17 или 18 оброци. Значи, од сабајле до вечер, додека имавме светлина, ги фотографираше мојот брат. Значи, ние сме си фамилиарно, така, тимски набилдани. Ги изнасликавме. Толку бевме горди на фотографиите. Мислам дека тие што ќе го погледнат, беве готвачо што ќе го видат, стварно ќе видат дека се многу добри фотографии, баш онака визуелно, да добијат како треба да изгледа еден оброк. И мора да се пофалиме со мајките во групата, што и нивните фотографии преку ден, без разлика што се сликани од мобилни, се целите джижани, декоративни, стално има нешто бебешко, значи секоја фотографија е приказна со себе што ја добиваме во групата. Така, многу често има поставена фотографија со оброк, да, и е напишано по рецептот Бебе Готвач. Да. Верувам дека сте многу горди на сето тоа. Не верувате во ставот дека мајката знае најдобро што е, мајката најдобро знае што е најдобро за незиното дете и дека ние сме растеле на ваков начин, ништо не ни е, па може да се даде и нешто нездраво, него не ја застапувате таа теза. Никако не веруваме во тоа. Значи да знаевме ние најдобро, немаше да правиме група, немаше да правиме апликација ниту книга. Јас ќе го ранев мојот син Елена Теодора според тоа како ние знаеме најдобро. Не знаевме, немавме појма, бевме, јас искрено за мене можам да кажам дека бев многу плашена. Чи ми се чини дека не бев толку плашена кога требаше да родам, отколку кога требаше да му воведам дохрана. Да знаев што е најдобро, сигурно немаше да одам ниту на педијатар да се консултирам, ниту да истражувам волку многу и да учам. Значи, се се учи точно дека одлуката е на мајката, меѓутоа дека знае, се не знае. Нити е специјалиста, нити е доктор, можеме само да работиме по интуиција, меѓутоа таа интуиција не е секогаш е правилна и точна. И сосема на крај, каде можат заинтересираните да го набават, да го купат Бебе Готвачот? Значи, во книжарниците 3, Матица, Тримакс, во продажната мрежа на Биокулт и продажните места за здрава храна низ Македонија. Која е цената? 990 денари. Така, верувам дека. Така, јас извинам на крај, мора да им се заблагодариме на нашите партнери, без која оваа книга немаше денеска да биде тука. Алпско млеко, Идеал шипка, Президент и Биокулт, кои од почетокот се со нас. И многу сме горди што во овој проект видоа потенцијал и што ни се придружија заедно во оваа приказна. Така, и многу мајки видоа потенцијал во целиот овој проект, за тоа добивте огромна поддршка, ја добивате поддршката и од нас. Да. Се надевам дека ќе ми втор дел. Имаме планови. Така, ќе бидете повторно гости во емисијата. Благодарам. И благодарам што бивте тука, а им благодарам и на гледачите што не следеа и овој петок во рамките на утринската на Тилма. Гледајте на секој работен ден од 12 до 12:30. Пријатно.